Стручен кадар има недостиг опрема во јавното здравство. Надлежните подготвуваат лиценци за приватни болници за трансплантација на ткива и на органи. Се отвора пат за пресадување црндроп, панкреас, срце. Трансплантации на црндроп, панкреас, срце се уште не се извршуваат во земјава. Нема трансплантации ниту од почина донор. Пациентите се праќаат на лекување во странство. Лекарите извршуваат трансплантација само на матични клетки и бубрези. Велат има стручен кадар, недостига опрема. За да функционира трансплантацијата на органи на ткива, онака како што треба и да бидеме дел од Евротрансплант, тимот за солидни органи, треба да имаме еден систем кој што ќе овозможи да сето тоа функционира. Годишно од Македонија некаде околу 20 пациенти со малигни хематолошки заболувања се лекуваат во странство, тука ги вклучуваме пациентите од детска хематологија. Небројен е бројот на болни кои што само иницијативно се упатуваат за лекување во делот на регенеративната медицина. Лиценци за трансплантација на ткива и органи ќе им бидат доделени на приватните болници во земјава. Огласот се подготвува. Утврдено е дека две болници ги исполнувале условите. На тој начин ќе воведеме нови процедури за пациентите да не патуваат во странство, да останат тука, да ја надградиме експертизата на нашите доктори со помош на докторите од странство, да ќе бидат соодветно редуцирани по соодветни програми и на тој начин да оствариме сериозна заштеда во фондот за здравствено осигурување, кој што во овој момент троши негде помеѓу 9 и 10 милиони евра за праќање на пациенти за лекување во странство. Според статистиките, само 30% од пациентите заболени од леукемија на кои им е потребна трансплантација имаат поврзан донор. 70% од пациентите чекаат на трансплантација во случај кај што нема потполно совпаѓање и во Македонија и во другите земји процентот е ист. 120 домашни и странски експерти споделуваа искуства за предизвиците и дилемите со кои се соочуваат во трансплантацијата на ткива и органи.